По повод 20 мај, денот на македонските пожарникари, денеска на градскиот пазар во Пробиштип, територијалната противпожарна единица спроведе тактичко показна вежба со користење на противпожарни скали и поставување на водоводна мрежа. И месец мај е месец на пожарникарството, а 20 мај е прогласено од државата Македонија за ден на пожарникарството или на пожарникарите. По програма која ние имаме за работа за 2026 и секоја година, месец мај ни е месец во кој имаме статистички помалку интервенции на отворен простор, а сето ова време го користиме за увежбување на вежби или тактички опременост на единицата. Во денешниот случај тоа беше една тактичко показна вежба на гасење на симулиран пожар на висина, каде се нашите екипи заедно со опремата што имаме, качување на висина и поставување на водоводни линии за гасење на пожар на висина. Одбележувањето на Денот на пожарникарите продолжува утре во Штип, каде штипските пожарникари ќе организираат дефиле на противпожарни возила низ градските улици, пошто ќе следува и смотра пред градоначалникот Иван Јорданов.